во живо во овие вести од пред собранието ќе вклучиме Весна Велкова Тодоровска, која што ќе ни соопшти повеќе детали околу вечерашниот централен одбор на СДСМ, а подоцна во вестите ја вклучуваме и Мирјана Мирчевска, која ќе разговара со нејзиниот гостин за системот Мој термин. Со вестите почнуваме веднаш. Централниот одбор на најголемата опозицијска партија СДСМ вечерва ќе одлучува за партиската стратегија која пред почетокот на летните одмори ја промовираше лидерот Заев. Од СДСМ тврда дека собранискиот бојкот не бил на дневниот ред вечерва, но ти не исклучуваат можноста од нова лидерска средба. Весна, што практично ќе биде тема на дневниот ред на вечерашниот централен одбор на СДСМ? Да, Пети, значи, според изјавата на партискиот портпарол Петар Шилегов, социјалдемократите и понатаму ќе останат на бојкотот на собранието, што значи дека нема да се враќат во пратеничките клупи, барем така ни рече партискиот портпарол Шилегов, со оглед на тоа дека според него нема во изминатиот период немало политички амбиент за тоа да го направат, остануваат на своите барања, меѓу кои и техничка влада. Значи, инаку, според најавите од партијата, членовите на Централниот одбор вечерва ќе разговараат за стратегијата за понатамошно делување на социјалдемократите во Македонија. Значи, ќе се разговара, како што најавуваат, за трите столба на ова стратегија. Повеќе информации и детали не сака да дадат. Најавуваат дека ова ќе биде основната тема на вечерашниот централен одбор, а не враќањето на СДСМ во парламентот. Значи, тоа е за вечерашниот централен одбор, со оглед на тоа дека најави за повеќе информации велат дека ќе дадат по завршувањето на оваа точка на дневниот ред, односно за стратегијата на СДСМ, која лидерот, партискиот лидер Зоран Заев ја најави уште кога ги враќа пратеничките мандати во парламентот. Стратегија ќе значи вон институционално на тамошно действување на опозицијската партија, одлуката ќе се знае доцна вечерва, барем такви се најавите. Весна, меѓутоа, една од точките на дневниот ред е исклучувањето од партијата на пратеничките Љубица Буралиева и Солза Грчева, кои сепак не ја послушаа одлуката за бојкот на партијата и сепак го прифатија пратеничкиот мандат. Кои се очекувањата, може ли да се случи нивно исклучување од партијата вечерва? Да, статутот на СДСМ тоа го дозволува, значи дозволува исклучување на оние членови кои не ги испочитуваат партиските одлуки, за разлика од либерал демократите, кога не можат да исклучат Роза Каровска Тупузовска од своите редови. Значи, се очекува, односно како што имаат најавено во своето соопштение до медиумите, дека една од точките на дневниот ред ќе биде и исклучувањето на Љубица Буралиева и Солза Грчева, кои, како што веќе рече, не ја испочитуваа одлуката на партијата и се вратија во работата на парламентот. Значи, според Солза Грчева, значи, која ја контактиравме, не сакаше да даде по конкретни информации за вечерва, односно за одлуката на СДСМ, рече дека ќе почека прво да ја види одлуката на незините сопартици. Значи, ни рече дека не сака да коментира за вечерашната одлука се додека не биде таа донесено. Прво ќе ја почекам одлуката, се да сама е демократска партија и секој од членовите може да одлучува според своје убедување, вели Грчева за Канал 5 телевизија. Со отприлика слични ставови и пратеничката Љубица Буралиева. Да ја слушнаме. Очекуван момент. Ја искрено се понадам дека моето партиско раководство ќе ме удостои со една директна комуникација, зашто не предадов ниту идеја, ни поведување. Само едноставно не се согласив со еден однапред бетониран концепт на дебела ладовина. Но исклучувањето е најмал проблем, мислам мој, на Солза Грчева, во однос на она што, за што опозиција ќе треба да се справува во систем во кој граѓаните веќе немаат ниту воздух, а камо ли да зборуваме за еден достоинствен живот.
Да, тоа беше изјавата на Буралиева Бити. Да, слушнавме за нивните, за тоа што дека нивното дејствување понатамошно во партијата ќе биде на дневен ред, дознале од медиумите како што и самите изјавија денеска. Инаку, Весна, веќе в понеделник по летните одбори парламентот почнува со работа, закажани се веќе собраниски комисии. Спикерот на собранието Велјановски пред одморите најави дека ги очекува претениците и дека точката за претеничките мандати на СДСМ сепак ја одложи по извештајот на Европската комисија за напредокот на земјата со уверување дека СДСМ сепак ќе донесат одлука да се вратат во собранието. Што всушност можеме да очекуваме од понеделник во законодавниот дом? Да, бити на еден од брифинзите со новинарите пред одморите на пратениците, собранискиот спикер Велјановски рече дека очекува и се надева дека опозицијата, односно СДСМ, ќе се врати во пратеничките клупи за заедно да бидат донесени уставните измени, но и ребалансот на буџетот. Значи, на 25 август, односно во понеделник, Комисијата за финансирање и буџет за ребалансот на буџетот ќе расправа на оваа седница. Значи, според најавите, тој седницата за оставките на пратениците ќе ја закаже некаде по добивањето на извештајот на Европската комисија за напредокот на Македонија. Значи, до тогаш, како што најави Велјановски, во секоја прилика ќе ја повикува опозицијата да се врати во пратеничките клупи. Весна Велкова, Тодоровска, во живот пред собранието. Вечерва се очекува одлуката на Централниот одбор на СДСМ за тоа кои ќе бидат идните чекори на опозицијската партија.